Кои се вака следните чекори кои што рековте дека ќе се преземат во периодов? И еве, за крај да им упатите една порака на граѓаните на Гостивар. Првенствено би ја упатил пораката да веруваат во владата, да соработуваат, да ги следат институциите, меродавните институции и медиумите, кои ќе известуваат како и што треба да прават во овој немил настан, да не бидат загрижени, количини на вода и основни потреби кои што им се потребни ќе ги има до крајот на разрешување на овој случај. Се работи непречено од сите институции во државата, дали се тоа инспекторати, институции, експерти од Водовод на град Скопје, кои што ја разбираат, ја знаат оваа проблематика. Првенствено најбрзо можно кое што може да се направи ќе биде водата да се стави за техничка употреба, бидејќи јас знам дека покрај питката вода клучен проблем во градот е и техничката вода. Првенствено тоа ќе го направиме. Второ, питка вода ќе имаат постојано за пиење, да веруваат во владата, да соработуваат со владата и да не бидат загрижени, бидејќи имаме план, имаме стратегија и знаеме како ќе го вратиме нормалното функционирање во градот.